Исплатата на парите од Мој ДДВ за второто тримесечие нема да започне пред да биде усвоен ребалансот на буџетот за 2024 година, бидејќи во сегашниот буџет на УJП не се предвидени средства за исплата, изјави директорката на УJП Елена Петрова. Исплатата не може да почне додека не помине ребалансот на буџетот, бидејќи во буџетот за 2024 година, буџетот на УJП, не биле испланирани доволно средства за цела 2024 година. Испланираните средства во најголем дел се потрошени, така што мораме да го чекаме ребалансот на буџетот и да бидат испланирани средства. Испланираните средства за Мој ДДВ во најголем дел се потрошени и затоа мораме да го чекаме ребалансот на државниот буџет и потоа да бидат испланирани средства, рече Петрова во интервју за Република. Пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Бојан Стојановски на пресконференција во Собранието најави дека се очекува ребалансот на буџетот да биде усвоен во втората недела од август. Продолжува дебатата за ребалансот на буџетот за 2024 година. Планот е да се донесе во втората недела од август, пошто ќе се започне со консолидацијата на затекнатите состојби, рече Стојановски. Во Собраниската комисија за финансирање и буџет во тек е амандманската расправа за ребалансот на буџетот. Поднесени се вкупно 58 амандмани.